Натпреварот против Магдебург треба да биде круна на успешната европска сезона на Еврофарм Пелистер, но секако и резултатскиот дел од двомечот не е за занемарување, па македонскиот претставник сигурно ќе се обиде да го изненади бундеслигашот. Секако, Магдебург е одлична екипа, во одлична форма. Ние идеме да барем да извадиме нерешено, мислам, секој позитивен резултат ќе биде добро да отидеме таму во Германија со позитива. Имаме шанса, мислам дека добро играме и ние, и ние сме во добра форма и они се во добра форма. Сепак ситници ќе одлучуваат, ако бидеме на добро ниво, мислам дека можеме со позитива да одиме во Германија. Цела 2020 и досега во 2021 Битола е неосвоива, иако гостуваа и големи имиња и светски прваци. Па, што мислите, против Магдебург, тоа е сериозен предизвик за битолчани или пак и за германците, кои што се соочуваат со една нова реалност? Па, мислам дека поише за нив е предизвик. Ние имаме добра сезона, добро играме на домашен терен. Мислам дека ќе го потврдиме тоа и во вторник. Збор два за карактеристиките на Магдебург. Каква екипа е? Кои се опасностите кои што доаѓаат? Па, одлична екипа, играат добра одбрана, многу добро трчаат, влечат полуконтра. Наше е да се враќаме, да трчаме, да не не натрчаат. Тоа е, мислам дека, главната одлика на